Арена Бенд презадоволни од соработката со Импродукција, тие при интервјуто за ИнТВ најавуваат и снимање на нови кавери во најскоро време. Ајде сите, ајде, веќе дојде време, тапани да чукнат, еднаш и за мене. Момците од Арена Бенд се презадоволни од соработката со Импродукција. Тие пред известно време токму во студиото на ИН претставија неколку сплетови со познати македонски хитови, а велат дека нивните ангажмани се зголемиле веднаш по тие кавери. Па според реакцијата на публиката и според промоцијата на нашите преработки кои што ги направивме во Импродукција, до сега имаме многу добар фидбек, да наречам, многу добра придобивка. Имаме заинтересираност огромна кај луѓето, посебно со тие стари македонски песни што ги направивме во Импродукција. И можам да кажам се најдобро и сите пофалби за продукцијата. Арена Бенд во моментов ги подготвуваат и новите кавери кои ќе бидат промовирани во најскоро време. Во подготовки сме за нови кавери, па би требало таму октомври, ноември да ги снимаме веќе со Импродукција. Инаку, периодов бендот има бројни ангажмани и настапи на разни фамилиарни прослави низ нашата земја, а за следниот период, како што велат, не ја исклучуваат можноста да отпатуваат и надвор од границите на Македонија. Кога ќе те жениме, тебе ќе додам јане, татко ќе ти направи свадба да се памети, татко ќе ти направи свадба да се памети.